Уствари ме одвои од сите пријатели и роднини, ама ко никој, сем по телефон конверзација да направам. Страв ми е да излезам. Не знам што да кажам. Него повеќе ме загрижува да не стане повеќе зголемена заразата во Македонија. Повеќе тоа ме плаши. Со тоа ќе не затвори сите дома. Ако ги почитуваме правилата кои инфектолозите ги препорачуваат, јас сум многу среќна, многу луѓе тоа да го направат, да короната ја намалиме на минимум и сосема ја исфрлиме од нашата држава. Тоа сакам. Плашат луѓето кои не ги почитуваат ова, мерките кои ги дава здравството, како да се штитиме од короната. Од се може да се штитиме, ако проработи нашата совест. Ти реков ја, во моментот, нарочно сега поради коронавирусот, јас не можам ни ѓубрето да си го фрлам. Но затоа од фирмата Хуманост имам негователка по име Фарие, која многу, многу ми помага. Не можам во никој случај да се пожалам од нејзината услуга. Се што ќе ѝ кажам, се што ќе ја замолам да ми купи, таа е тука. На пазар, во апотека. И лични документи да ѝ дадам, јас имам поверење во неа. Таа е толку поштена.